финалот Македонија на Европско првенство го продолжуваме тука во Битола. Во осмата епизода ќе поразговараме и со Тони Мицевски. Беше Тони дел и од она прва репрезентација на Македонија која настапи на натпреварот во Украина, во Словенија. Но е најпрвин. Што за Македонија, за македонскиот фудбал, значи овој настап на Европското првенство на нашата репрезентација? Маријан, добар ден прво, добро утро. Значи, морам да кажам дека овој настап за македонската репрезентација значи нешто што навистина ние сите уште од првата генерација сме го сонувале, но ете не сме имале можност тоа да го направиме и навистина овие дечки заслужија и заслужуваат сето она што го прикажа и тие и заедно со селекторот и стручниот штаб да настапаме на овакво големо натпреварување. Каде е квалитетот на нашата репрезентација ова сега која избори посла на Европско првенство? Па, знаете, значи кога се најдуваме веќе на тоа европско првенство, сигурно дека и поседуваме квалитет. Значи сепак има за разлика од нас, значи има многу поискусни репрезентации како што се во групата Кања Севе, на пример и Украина и Холандија и Австрија. Навистина морам да кажам дека е тешка група, но во секој случај, значи ова е еден голем успех. Значи голем успех за овие дечки што навистина не израдуваа и секако дека мислам секој можеби не гледа како аутсайдер, али убеден сум дека нема никој лесно да не победи во оваа група. Ја споменавме групата, Македонија се наоѓа во група нели со Холандија, со Австрија, со Украина. Што за нашата репрезентација на Европското првенство ќе представува позитивен резултат или успех на некој натпревар? Па секој добар резултат за нас ќе представува голем успех, знаете ги квалитетите и на Австрија и на Холандија, па и во последно време и на Украина која игра се подобро и подобро под водство на Шевченко. Мислам дека секој позитивен резултат за нас ќе биде навистина голем успех, бидејќи ние кажав претходно дека се работи за доста квалитетни репрезентации како Холандија, како Норвешка, а и кажав исто во последно време и Украина игра доста добар фудбал под водство на Шевченко и сигурно дека ќе биде доста тешко. Тони, беше дел од оној прв натпревар во Словенија кога Македонија ги започна своите натпревари. Еве еден момент кој што можеш да одбележиш од твојата репрезентативна кариера 44 натпревари вкупно 4-5 голови, не знам, тоа да поправи. Да. Еден на неколку натпревари ја напиши капитенската лента. Тоа беше, значи, пред 28 години, значи Марија навистина нешто што секој репрезентативец би го сакал да живе за прв пат да настапи за својата држава, тоа во таа среќа сум имал јас. Значи за прв пат од Пелистер, значи во тој период играте и за екипата на Пелистер. И навистина беше големо задоволство да се види покрај Еден Панчев, Најдовски, Станојковиќ, Чеде Јанески и други играчи кои навистина тоа на некој начин остава голема трага во мојата кариера. Значи тие утакмици, тие натпревари, навистина не можам да ги опишам. Нешто што секогаш ќе биде запамтено, тој прв натпревар за македонска репрезентација и одигравме еден одличен натпревар со Словенија и каде што победиме со 4-1. Навистина, значи после тоа знаете и вие каква беше и се еуфорија во Македонија и после наредниот натпревар со Данска за квалификација, каде што и тука не успеаме да излечиме бот. Навистина се работеше за една доста силна репрезентација наша, една сплотеност, едно другарство, едно пријателство и навистина беше голема чест да се настапува за Македонија. Од она што го споменав, постигна и 4 голови во репрезентативниот дрес, беше и капитен, меѓутоа ајде ќе се навратиме на головите. Ерменија, 2 во она рекордна победа против Лихтенштен и 1 гол слободен удар против Турција, кога беше и капитен. Нешто друго да одбележиме ли еве головите беа посебен мотив? Па добро, секој постигнат гол за репрезентација е навистина драгоцен. Значи тие се 4, значи гола што ги постигнав, како и што најавите во таа рекордна победа од 11-1 во Лихтенштен, значи наредниот гол беше со Естонија и последниот гол кој го дадо во дресот на репрезентацијата е голот против Турција во Скопје. И навистина тој ми е еден од најдрагите голови што сум ги постигнал за репрезентација. Тони, се навративме на репрезентативната кариера, меѓутоа и на твојата клубска кариера остави велик пред се, можам да кажам, со натпреварите кои играше во Бундеслигата, во екипи од Германија, во првата и во втората Бундеслига. Може ли нешто таму да издвоиме некој посебен момент? Па, има навистина доста такви убави моменти, но јас би ги истанал мојот прв настап во Бундеслигата.
со екипата на Ханза Росток. Значи беше тој прв настав во Дортмунд, каде што играме со актуелната европски првак, значи Борусија Дортмунд. И навистина на тој натпревар, кога првпат се појави на стадионот, навистина беше препон стадионот, преку 55.000 гледачи, едноставно и некоја атмосфера што, знаеш, за мене значеше многу. И за среќа на тој натпревар ние го победивме Дортмунд со 2-1, и тој е еден дел од мојот убав престој во Росток. Навистина има уште многу убави моменти, многу убав период помина во Росток, и во еден во втората сезона, значи од настапот во Росток, ние за еден бот не се плацираме во УЕФА, значи куповите. Тоа знам дека заедно Митко играше за Штутгарт, јас играв за Росток, и беше ситуација да ние освоиме еден бот дома, Митко требаше да изгуби. Ти изгубија, ние за жал не освоиме ни еден бот, изгубивме дома од Келн, и така не отидовме на тие натправило да европско првенство, кој навистина беа, значи беше многу значаен за клубот. И али сепак тоа е тоа, фудбалот е таков, германците тоа го прифаќаат како една нормална ситуација за нас, несфатливо. Јас свикам како може ова да ни се деси, али тоа е, знаеш, тие вика продолжуваме, одиме понатака, наредна сезона ќе покушаме да ги направиме. Тоа е еден дел, значи кај што настапи после, значи 2,5 години во Росток поминати, кариерата е продолжи во Берлин, во тенис Борусија Берлин, каде што беше клуб со големи амбиции, клуб кој се натпрвуваше во втората лига и имаше амбиции за прва лига. Таму остана 2 години. Потоа, значи нареден трансфер кој ми беше во Германија беше во екипата на Енерџи Котпус, каде исто таму остана 2 години, екипа која исто одлично игравме. И јас морам да напоминам, во таа екипа имаше некако 18 странци, да речам сите балканци, така да Балкан експрес не викаја екипа, и навистина убави моменти, убаво чувство. И знаете кога се игра на едни такви надправи, кога играш пред стално полни стадиони, кога играш против еден Бајер Минкен, против Дортмунд, тоа Шалке, значи да не ги набројувам сите, ние добро ги знаеме, навистина беше една голема чест и обврска да се игра во Германија. Нема да прашам колку години имаш, но ќе прашам дали си уште активен, знајќи дека еве по медиумите, пред се спортските портали се појавуваат слики, видеа со твои голови, со твои натпревари, се уште го облекуваш фудбалски дрес? Да, се уште сум, да речем, активен во Обштинската лига во Битола, настапувам за мојато родно место, Појашево, екипата на ФК Појашево, каде заедно со Ставрески сме, да речем, во тандем, и навистина едноставно уживам, значи без разлика на годините, ова ми е едно големо задоволство да се дружам со моите деца од детството, и се уште имам и колеги, некои што играме заедно, значи јас го споменав и Ставрески, тука е Петковски, имам неколку деца уште што од моето место кај што тренирале за Пелистер, 5-6 деца во младинските категории, и затоа секогаш викам, мене ми е уживанце, јас и неколку години се натпреварувам и во третата лига на Македонија, и одигравме неколку натпревари во купот на Македонија и со Ренова, и со Гостивар. И така да навистина многу тешки натпревари едва не добија, и али тоа е тоа, јас ќе продолжам да играм додека можам, али сега за сега така со оваа ситуација што е со ковидот, на пример престанав неколку 7-8 месеци, па се надевам дека брзо ќе се стабилизира ова и дека повторно ќе се вратам на некој терен. Тони, еве за крајот на овој разговор ќе ми остане и моментот дека Македонија еве ќе игра на европско првенство. Што за нашите млади фудбалери ќе значи овој настап, овој учество на европското првенство за школите, за фудбалите, треба секогаш да биде поттик понатаму. Да, и тоа како, значи знаете веќе сега кога ова е една работа која навистина многу долго се чекаше, и ова само треба да им дај поттик, не значи на младата генерација, на сите клубови да работат многу повеќе со младите категории. Бидејќи сета иднина на Македонија е баш токму и там. А во секој случај, значи јас сакам да напоменам дека и мора многу повеќе и државата да, или општините да помогнат во делот на инфраструктура, каде што ќе има можност, значи многу повеќе терени за работа, бидејќи само така можеме да донесеме дечина кои по 5-6-7 години навистина ќе ја замени оваа генерација, и каде што ќе можеме да се, значи не само за клубовите кај што ќе имат многу повеќе кадар од своите општини или своите клубови, него што и за Македонија ќе имаме многу повеќе можности овие деца да пренесат во репрезентативци, каде што се надевам дека
со повеќе добра работа, со повеќе инфраструктура и со повеќе многу пари можеме да направиме многу повеќе играчи. И тука е може и спасот во младите категории и треба да му се дај повеќе внимание на децата. Тони, ти благодарам за разговорот, со надеж дека ова нема да биде единствено и последно учество на Македонија на едно големо преварување. Се надевам и јас и мислам дека нашата репрезентација заслужува да има уште вакви големи надпреварувања. Имаме добра генерација, имаме добри играчи и останува само работа и се надевам дека ќе не израдуваат уште многу пати, повеќе пати.